Од четврток до недела во спортската сала Јордан Мијалков во Штип ќе се одигра завршницата од Одбојкарскиот куп на Македонија во машка и женска конкуренција. Познати се полуфиналните двојки во обете конкуренции во кои ќе настапат и екипите на Струмица 47-72 и екипите на Струмица жени, Наковски волеј во женска конкуренција. Судејќи по досегашниот учинок на струмичките екипи во лигашкиот дел од годинашнава сезона, можно е Струмица како одбојкарски град оваа сезона да се закити со две куп титули. Кај мажите дефинитивно фаворити се избраниците на Кире Ришлиев. Тие со години се на тронот на МАК одбојката и за сега немаат сериозен кандидат да ги симне. Тие во четврток во полуфиналето играат со Лирија. Во вториот полуфинален меч играат Работнички со УГД Штип. Со оглед дека одбојкарите на Струмица не знаат за пораз по 19 првенствени натпревари, дефинитивно се сметаат за апсолутни фаворити за освојување на 10-тата куп титула. Интересно ќе биде во женска конкуренција. Таму Струмица ќе има два претставника, и тоа Струмица жени и Наковски волеј. Полуфиналните мечеви кај дамите се играат во петок. Лидерот во првенството Струмица жени ќе игра со Работнички од Скопје, а во второто полуфинале Наковски волеј со Јанта волеј од Скопје. Струмица жени, кој има само еден пораз во досегашниот тек од првенството, е фаворит, но тоа треба да го покаже на терен. Наковски волеј пак има потенцијал да го изненади Јанта, но ќе треба максимална борба против скопскиот претставник со кој се соочија лани во куп финалето.